Седум различни автори, седум различни перцепции на нашето опкружување, рефлектирани низ боите на уметноста. Десета година по ред функционираат како Здружение на уметници УМ од Виница. Сите творат и креираат во различни услови на различни места, некои и надвор од државата, но секогаш наоѓаат простор и време делата да ги конципираат со заедничка изложба и своето творештво да го презентираат барем еднаш годишно пред своите сограѓани. Јубилејот 10 години постоење го одбележаа со отворање на изложбата „Сонови патеки“, во која сите седум автори понудија мал дел од својот најнов творечки опус, вклучувајќи и дела од неколку млади уметници и студенти. Гордана Вренцоска, Катица Алексова, Дарко Богданов, Соња Димитрова, Иво Пецов, Дејан Спасов и Миливој Симеонов се членовите кои со своите дела го одржуваат здружението. А сѐ поактивни се и новите таленти Маријана Иванова, Гоце Стоилковски и Весна Ничевска. Уметничките дела на увид на јавноста ќе останат во следните неколку дена во просториите на Галеријата Венеција во Виница, пошто ќе бидат изложени и низ други градови, како и во соседна Бугарија.